Како бе апсија и кои беа причините за вашата апсија? Во прв момент не ми беше посочено ништо, пошто сам се предавав на полицијата. При тоа имав точак, кој што не го управав, рачно го буткав и флаша со вода, која што при налет на полицајците само ги спуштив на земја, ги отргнав од мене и ги дигнав рацата да се предам на полицајците. Пошто настана нивно соборување, т.е. моје соборување на земја, ставање на лисици и приведување во Марица. Сместувањето во полициска станица прво беше приведување во кафез, така наречен кафез во полициска станица Кисела вода, каде што посебно бевме раздвоени и сместени во различни келии. Зашто ве обвинија конкретно? Значи, прекршувачната што ми ја дадоа да ја подпишам, која што не ја подпишав во консултација со присутниот адвокат на лице место, гласеше неиздвојување од толпа. Тоа беше прекршувачната казна, која што е во висина од 600 евра или пак предвремено плаќање од 300 евра. Како не подпишан, така им ја предадов на службените лица од МВР. Дали мислите дека сега и кривично можат да ве гонат? Тоа не ни кажа во прв момент, треба да се докажува целата работа. Може би прелиминарни размислувања на некој таму што слушнав, значи се уште се во домен на спекулации, дека е можно да не обвинат за предизвикување на протест. Тоест, организирање на протест. При приведувањето беше ме прашува на кој начин сум се нашол на протестот и од кај сум се информирал воопшто за протестот. Тоа беше втор дел од интервју со друг инспектор, на кој што му објаснив дека информацијата ја добив од електронските медиуми и на местото на настанот се упатив само иницијативно, дека не бев побуден од никакви други причини или од други луѓе или организирано да се движиме натаму, него само иницијативно се упатив на местото на настанот. Повредите на вашите раце, од каде ги добивте? Повреда на десната рака и на левата подлактица, значи се произлезени од демонстранти на самиот протест кој што мава кон полицијата со метална шипка. Повредата на десната рака е од метална шипка која што директно ме погоди. Мислите дека тие демонстранти од кои ги добивте овие повреди, се дел од учесниците кои уште на самиот старт беа на протестите? Не, мислам дека тие отпосам дојдоа. Нередот изби според моја лична проценка од провокатори, кои што на лице место се најдоа во група, и тоа морам да го кажам, значи не дое само иницијативно, беа во група по моја лично видување и тоа во две групи. Едната беше централно поставена на влезот на скалите на владата, другата беше поставена од десна страна, каде што беше најголем интензитетот на физичка пресметка со полицајците. Фактички провокација кон полицајците за да изреагира така кон протестантите. Во тој период од 9 часот до 22 часот, кога фактички не ослободија, само еднаш не беше понудена храна. Значи, за излегување на протест, тоа прашање беше поставено од вториот инспектор што ми испрашуваше. Јасно му потенцирав дека моето демократско право за излегување на протест не може никој да го спречи. Така да, што се однесува за протести кои што се во рамки на демократијата и на мирни протести, во секое време ќе бидам присутен.